Граѓанин упати директна провокација и насилничка закана пред куќата на гледач на ТВ Стар. Инцидентот се случил завчера, само неколку дена откако граѓанин на Штип се пожели дека покрај неговата куќа се вози пребрзо и несовесно, поради што неколку пати досега возила од патот слетувале во неговиот двор. Па секој ден е неизвестен ден, пошто може би секојаш се плашиме као некој да не дојде пак со кола у двор, па дури во куќа или не знам кај. Че посебно значи да речеме, ете, некои коли што немат, што пренесува дрва, тие се малце по-така критични и моторите. Реакцијата по оваа поплака во наредните 48 часа беше следната. А? Телевизија треба ли? Не, зашо? А? Ај, оди. Во име на јавниот трети мир, случајот е пријавен во СВР Штип, од каде во врска со него изјавија. Досега кај нас нема пристигнато пријава. Го повикуваме оштетениот да го пријави случајот и по истиот ќе се постапува. Информираа од СВР Штип.